Во оваа емисија доминираат уметниците, писателите, но секако фокусот е проширен и ако можеме да разговараме за култура, уметност, литература, можеме да зборуваме за уметност на живеење и на уметност во сѐ она што луѓето го работат. Овде не е туѓо дека гостувале и неколку доктори, но тие секогаш имале некој поширок дијапазон на интересирања, секогаш биле музикални, секогаш музиката им била блиска, читањето, спортот многу често и овој пат се антиципираме, иако кога ќе го споменам името на професор, доктор од Клиничката болница Систина, Слободан Боби Лазаревски, секако ќе видите дека се работи за една уникатна личност и мене ми е посебно задоволство што имам можноста да разговарам со него. Добре дојдовте во Астрорум. Добро ве најдов и мое задоволство е исто да бидам ваш гост. Разговараме на различни теми и мене секогаш ме фасцинирало како тоа медицината рака под рака многу често оди со спортот, со музиката или со некој друг вид на уметност. Дали самите сте анализирале како тоа еден таков човек кој што е, мора да биде егзактен, мора да биде строг во принципите, може да биде и толку, да има потреба толку да си го збогатува животот со уметност? Па не знам, тоа не оди едно со друго. Уствари, сето тоа е начин на живеење, филозофија на живеење, медицината е обичен занат. Јас никогаш немав некоја посебна желба да бидам доктор, а јас моето формирање и како личност и од детството почнувајќи се базира се на, да речеме, четири правци. Едниот е музиката од најрани години, пошто татко ми јас уште кога бев во најраните години слушаше плочи. Второто е литературата, односно класичната литература, благодарение на мајка ми која многу читаше. Третото е филмот, кој ми беше мој најголема љубов, дури тоа ми беше и желба да студирам. Тоа време беше на, нели, чешка школа, овие го што се вратија големите режисери наши од ЕКСЮ, нели, Паскалевиќ, Марковиќ, овај, Лордан Зафрановиќ, Рајко Грлиќ, така натаму. И четвртото е стрипот. Јас во тие четири, нели, тие детски, како да кажам, љубови. Афинитети и љубови, да, на тоа, врз база на нив јас го формирав и можда и мојот карактер и начинот на живеење, животната филозофија и така. Медицината случајно дојде, пошто не знаев стварно што ќе студирам. Повеќе наклонетост имав меѓу книжевноста, филмот, викам, али не прави некои случајни, така, некои, може да кажам, ситуации во гимназија и отпорот на татко ми према такви некои, он викаше секогаш дека еден човек да остане доктор му треба, ја мислам дека он, неговата желба било да биде доктор и таа, неговиот татко го натерал да биде инженер и така, па го послушав, пошто стварно немав никакви други афинитети. Па се погоди во текот на студиите да ја засекам медицината и понатаму да се развивам во тој правец и случајно беше и да бидам гинеколог, повеќе сакав хирург да бидам, кардиолог, но се меѓутоа тогаш имаше, да, тогаш имаше на клиниките некои, тие беа као акции, вработување на оние најдобрите студенти. Ја као конкурирав, не ме примија на хирургија, на кардиологија и некако случајно дојдов на гинекологија, не ја сакав гинекологијата, ама ете, испадна тоа да се бавам. Да. Кажавте дека од најраното детство ова ве интересирало. Знам дека важите за градски лик, во Скопје ве познаваат од сите области. Значи, каков беше животот тогаш и колку тој можеше да формира една личност? Претпоставувам дека беше престиж да се познава музика, да се слуша Радио Луксембург, да се има најновата плоча од таму и вие сте пасиониран колекционер на винили. Да, тоа е исто. Јас ви кажав, од татко ми од мала, јас само, земјотресот кога беше, имав 4,5 години, и тогаш нашата зграда беше полусрушена, ни го украдоа телевизорот и фрижидерот, шпоредот, не може да го земат радиото, што беше како еден регал, таму имаше и грамофон. Огромно. Тогаш татко ми слушаше многу, многу музика, купуваше плочи многу, од Сан Ремо у тоа време, да, Том Џонс, Ингелберт Хамперинг, се сеќавам, од нашиве Мики Јевремовиќ, не знам што. Оние фестивалските звезди. И ние нон-стоп слушавме музика фактички дома и кога патувавме, донесе од едно патување од Италија, така као портабл за синглови, цел пат тогаш до Црна Гора се патуваше два дена и ние само пуштавме со сестра ми и они пеа. Така да од тогаш, негде трето, четврто оделение ја добив на поклон првата плоча од, тоа беше некој блуз, така, некоја компилација, многу и тогаш го почнав редовно да, и татко ми купуваше плочи, понатаму некој професор во, се отвори факултетот за сообраќај во Битола и од дневницата си нарачував по две лонгплејки од Англија неделно, значи ставаше 100 денарка, тие црвени едни, да. Заокружиш која и стварно направив една многу добра колекција на оригинали. Овде бев редовен после гимназија секој ден во Југотон, РТБ исто тогаш немаше нешто да не дојде, јас тамо да не го прислушам или да купам и така. Знаете колку брои денес вашата колекција? Не, јас многу од моите плочи изгубив, неколку илјади беа, се разбира дека во тоа време селидби, ово, она, нешто, нели, се оженив понатаму и некако замре тоа, грамофоните изумре. И фала Богу се вратија. Инаку тие селидби нешто ми украдоа, нешто раздадов по и сега полека, полека ги реобновувам истите тие плочи што сум Што ви недостасуваат, да. Имаше уште еден момент тука што исто е многу битен, а тоа е клубскиот живот во тоа време. Се разбира и Радио Луксембург, нема да го заборавиме, пошто првите тоа беше диџеи, диџејнице единствено, да, да, заборавив и како се викаше, овој што го слушавме секоја вечер. Али имаше уште еден момент, негде на 100 метри северно од мене, на селбата тамо водно кај што живеам, живееше Борче Стоевски, он беше гитариста и лидер на групата Вакуум, која подоцна прерасна во Триангл. За жал почина прерано, некои 20 и нешто години од сообраќајка. Стопираа тука баш комшилук и целата група, он почина лице место, другите беа повредени. Трагедија, И он правеше кај него први гитаријади во Македонија, можда и во подрумот, и во цела Југославија. Ние тогаш слушавме, он фантастично свиреше, као имиџот беше Џими Хендрикс, исто свиреше као него. Така, ќе се вратеше од град, ние го чекавме кој дома имаше гитари, нешто да донесе и да ни свири у тоа време, Џон Денвер или Саймон и Гарфанкел или ој Кет Стивенс, нешто такво, и Џими Свиревте и самите, така? Свирев нешто, да. Гитара и клавир учев, ама ја, ако ја сакам музиката, јас сум иначе антиталент за музика, немам ни слух, немам врска, не знам Додека не ве слушнам, не верувам, просто толкав љубител на Да. А па јужно на 100 метра од мене, живееше Гранит, и они има групата Пу, односно после Лева патика. И они го има првиот клуб, клубче тоа време. Тоа беше 100 метра ни лозија требаше да поминеме. Само ние као помали од нив неколку години, уживавме таму. Таму све што беше добра девојка. Тоа време мораше да се појави таму, нема поголеми од нас, ама ние, да, уживавме да ги гледаме нив. Тука доаѓа сите у тоа време, првите моменти на Здравко Чолич, на Горан Бреговиќ беа, кога доаѓа во Скопје, Рака Марич беше нонстоп таму. Така да израснав меѓу тие такви луѓе и таква музика, да ја негде, јас во втора година гимназија, јас во мојата куќа, татко ми дозволи, си направив клубче и тука правевме журки, се собиравме, слушавме музика. Така, многу Кои од вашите пријатели станаа денес музичари и останаа, што ги паметиме, или отидоа во други? Не, сите отидоа во различни своји животни правци, али у тоа клубче се десија многу љубови, некои од тие завршија со брак и така, да. Беше интересно. Да. После почна факултетот и така. Али љубовта према музиката не застана, дури све што собравме, ако после ме гледа и сопругата, ќе се изнасме, сите пари од свадба што ги собравме, јас ги дадов на музика и опрема. Тоа време, ништо. Добро што брзо не завршил. Значи, све што можеше ја нарачав од Англија, звучници, нарачав, не знам што и така. Знам дека сте на листата во кај Тоше за винили, знам дека Да, да, редовно, тој ви ги, да, да, и си ги чекате своите. Странство кога одам, секогаш одам у некои такви пазари за стари работи, си купувам плочи. Освен ако не одите за делови за велосипед. Да, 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 освен тоа. Винилот е за мене, не знам, не може ништо да го замени и ден денеска не можеа децата да го сватат тоа, како слушаш, како ја пушташ. Па ја пуштам, јас никогаш не идам вака, јас само ја пуштам и уживам. Да, велат дека треба посебно внимание и тогаш сте фокусирани на музика, кога мора да вложите напор, да ја ставите плочата, да станете, Да, ама тоа да има смените. Некоја драж што не знам. Јас и тоа баш уште го користам, тоа е еден Торенс кој има сигурно 35 години. Имам и други грамофони, уште два, али овој најстариот ми е најдобар, само рачка аудиофилна има и така нови игли менувам и си уживам рачно да го ставам, да седнам и да слушам. Да. Вашата сопруга Среќа, таа е новинар во Македонското радио и претпоставам дека има разбирање за вашата пасија, зашто ова може да изгледа страшно за некој што воопшто нема чувство за музика. Што сега, после кога се вратив пак на Водно, нели, го доградивме со сестра ми оваа куќата, односно срушивме тоа старата и доградивме, па они баш делот кај што беше тоа мое клубче, го оставив, не го срушив, некој Интуиција дека ќе ви затреба. Што знам, може носталгија. Носталгија. И само тоа го проширив и тука имам едно 40 квадрата као само за мене. Оаза. Али тоа не беше само за мене, после деца, сега се и двајцата во брак, се разбира, меѓутоа додека не беа, тоа беше афтер парти место и овде беше секоја вечер да се После излегување завршуваат. Да, тука завршуваат. И повторно вие немавте. Само ги молев да не ми ги чачкаат. Плочите. Винилите и грамофонот, друго што сакаат нека. Супер, супер, добра историја. Во тоа време, претпоставам дека подобрите ученици завршувале на медицина и денес владее тоа мислење дека или треба да е некој инженер, адвокат, лекар. Вие очигледно не сте се покајале и чудни се патиштата. Еве зошто гинеколог и токму најголемите успеси во оваа област ги постигнувате. Да споменеме за оние малкумина што не знаат, вие бевте храбриот што излеговте од државното здравство, веројатно ви викале вие сте, да, вие сте, што ви недостасува, сите се тепаат да бидат, нели, на клиниката. Излеговте, работевте во приватна пракса, ама многу брзо ви требаше да сте во операциона сала, повторно таа љубов и баравте таков простор за работа. Така течеше хронолошки. Да, јас се вработив 85-та година со тие фамозни акции, нели, на гинеколошката клиника и таму поминав негде десетина, 11 години. После се случи овие, нели, осамостојување, па онда тогаш почна и она не баш правилна, нели, напредување, селекција, почна она врски. Врски, партии, све се преврти, се испервертира целата и струка и наука, upside down, нормално, нели? И некако у тоа време нешто као да ми пукна филм, више ова не беше она што. И имав една понуда така да работам приватно. Одлучив, ја дојдов дома, мајка ми се фати за глава, вика, сите сакаат вамо ти. Ама ете, тргнав. Јас бев пред тоа од сите клиники зборувам. Еден психијатар и еден невролог, кои сега заедно работиме со тој, излегоа пред мене. После јас и после уште неколку и почна полека. Меѓутоа, целата таа постапка за излегување од клиника беше со долго размислување и комуникација со неколку колеги. Во тоа време имавме некоја визија дека е дојдено време овде да се направи приватна болница. И имавме тогаш у втората половина на 30-тите години, кога е човек најхрабар, сигурен во себе, мисли дека нема тајни за него и така. Но добро, ги завршивте сите специјализации, одевте и надвор. Веќе бевме, јас и почнав и докторатот, нели, бевме веќе профилирани кој каде, кој што ќе работи. И така да, долго време правевме состаноци меѓу нас, баравме спонзори и така јас во тој момент излегов, фала Богу, имавме некои комуникации, тоа со Жан Митрев, имавме со Јовица Угриновски, заеднички, да на крај најдеме тој момент спонзори, инвеститори, тоа се Камчев и Трифун Костовски, најдовме заеднички јазик и болницата се отвори многу брзо. Вие сте основачот. Да, да, и онда ни се смеа сите, јас често ова го кажувам, сите ние што излеговме во тој момент, првите седум-осум души, гинеколози, почнаа ни се смеат, ај, вика, сега такси сите ќе возите. А еден колега многу Кога ќе останете без работа, да, еден многу фин мој пријател, колега, постар, он е во пензија, иначе татко на Ана Јовковски. Ана Јовковска, да, Јовковски. Да, он имаше еден стар Форд Probe со две врати. Вика, само ти што ќе правиш, овие ќе возат такси, ти, вика, што ќе правиш? Нема да може. Меѓутоа, ентузијасти бевме, стварно не ми е јасно со која храброст. Денеска да се вратам, никогаш не би го направил тоа. И ни успеа проектот, упорни бевме, добри. Еве, на база на таа мала болница со кадар од 60-тина луѓе, кој полека се зголемувавме, да сега станеме еден здравствен гигант, фактички, кој во овие простори, мислам дека нема, ни Балканот, може и пошироко. Тоа беше 2001-ва? Клиничка, да, 18 години полнолетство, значи, да, приватно правите. Сега сме веќе преку 1000 вработени, цел клинички центар, мислам, не постои некоја област во медицината која не е застапена, и тоа со стварно брендови и со комплетна нова технологија. Како се случи да станете за многумина еретик, да речеме, во областа во која што делувате, бидејќи ние сме патриархално општество, како почнавте да ги кршите бариерите, да ви веруваат, но претпоставам дека борбата за мајчинство ги руши сите препреки. Кога почнавте со инвитро? Па, вие сте практично носител на таа дејност овде, представник во сите здруженија. Да, јас кога излегов од клиника, јас баш од тоа одделение излегов, пошто ги поминав скоро сите одделенија, бев прво неколку години на оперативното одделение, па после неколку години дојде друг директор, ме смени од таму во родилна сала, па од таму, кога поминав, ме ставија на стерилитет, и стерилитетот е нешто што воопшто не го сакав, нити пак имав некој афинитет према таква работа. Значи, вие да не помислите нешто, тоа ќе ви се случи. Така, така. И стварно, веќе навлегов во проблематиката, за жал Македонија немаше, како и други работи, све на последно место и ние немавме сѐ уште, можеби, единствена земја, ако не рачунам Албанија и така во Европа, што уште немаше инвитро, тоа беше негде 2000-та година. И се усовршував нешто во Љубјана, нешто во Софија. И дојдов и викаат сите, не се секирај, мои учители, две години да немаш успех, не се секирај. Ќе дојде кога ќе дојде. Ние, на втората пациентка ни остана бремена и се породи, мислам. Жена што 10 пати била на други места, на свои 40 години. Веќе и третата остана бремена и така некако влеговме во таа шема. Се прошири одделението, сега сме веќе така. Веќе, но мислам дека имаме негде до сега околу 7000 према некои статистики сега што ги вадеа деца, што е еден просечен град во Македонија. Да, да, фасцинантна бројка, вистина. Да, како што е пола Македонија иселена, може и голем град да биде се. 7000. А и сѐ повеќе ќе има потреба од вас, затоа што влијаат многу фактори. И ова што го споменавте, и ваквиот начин на живот, вистина фуриозно темпо, тоа се оние проценти што отпаѓаат на непозната причина зошто некој не може да забремени и веројатно тој фактор е одлучувачкиот. Секаде во светот трендот на процентот на зголемување на инфертилитетот, односно неплодноста, може да кажеме брачна или како во пар. Тоа е кога еден момент во животот, еден пар кој нема контрацепција не може да постигне бременост, нели? Секаде е зголемена таа стапка. Што е влијание, не се знае. Не е толку дека е кај нас, па не сме развиени, него секаде во светот и во развиените земји. Најчеста причина е што жените све покасно одлучуваат да раѓаат, покасно се развива бракот. А биолошкиот часовник не сопира, оди, а чувството е дека со ботокс може да се постигне младост. Што е заблуда. Кога се чита сабајле оперативниот програм, нели, на крај сме ние као кои се денеска за вадење на јајни клетки, нели, таа аспирација на фоликули и ова што ни е шефица на гинеколошкиот, само чита 42 години, 43, 41. Така да се поместува цело време. Затоа све повеќе имаме млади пациентки кои доаѓаат да замрзнат јајни клетки. Јас имам по три-четири месечно такви, кои имаат по 30, 32, 3 години, а немаат сѐ уште озбилен партнер и веќе таа свест работи, доаѓаат. Да, добро е да се работи на подигнување на таква свест. Све повеќе пациенти што доаѓаат да донација на јајни клетки. Тоа е еден од главните причини. Вака од една друга перспектива, јас паметам еднаш рековте дека кога некој сака да има дете, најголем проблем се интелектуалците. Зошто е тоа обратно пропорционално? Помалку се решителни, сѐ уште е инвитрото табу, кај нас е пракса да се говори, машките, да, каква е сега со интелектуалки. Не, машките интелектуалци. Не знам зошто е тоа така, можеби работи некое его, дека они се, ако се врв во некоја своја област, да. И не може да им недостасува нешто. Да, и они се, за жал, нашиве интелектуалци не се као Вуди Ален. Они се по така, нели, не сакаат така да се, нивната слабост да излезе или некоја фиктивна слабост, тоа не е слабост, тоа е нормална ситуација. И они се многу тешко ќе ги натераат еден обичен спермограм да дадат, така, камоли. Не зборувам за сите, али во главном така. Имаат крстено деца на вас, бидејќи претпоставувам дека кога некој има последна шанса, мислам дека тоа е најголемата чест и почест. Да, неколку пати, да. Да. Али скратено, Бобан или така, не е целата слобода. Слобода. Сте биле кум некаде? Сте добиле покана? Не, јас не, обично ги одбивам тие работи. Ама сигурно имало. Треба да, има, да. Има, да. Има. Има, тоа се, видите, наша, колку да е симпатична и убава и така и може да се каже емотивна оваа наша работа која ќе заврши среќно, сепак има многу моменти кои така не завршуваат среќно, многу пати обиди, многу све ќе направиме, сепак еве те некој мал процент од парови нема да го успее тоа, и тоа е секаде во светот така. И оваа работа човек мора да ја работи со емпатија и со некое посветеност. Односно, секој пар да го гледа како, на пример, да му се деца или некои блиски роднини, така, и ако нема таков однос со пациентите, не верувам дека ќе успее. Со таков однос се создава и една доверба и некоја врска помеѓу тројцата, која после тоа, со таа доверба и таа врска и пациентите кои не успеат еднаш или два пати, знаат дека има некоја шанса. Јас сум секогаш реален и многу пати на пациентите им кажувам дека џабе се мачат, дека секој нареден обид не е само физички третман од овие, нели, последици од физичкиот третман, од хормонската терапија. Пипка и во психата. Психичкиот шок е после ова. Али кога ќе се воспостави еден нормален однос, таков како што треба меѓу докторот и пациентите, мислам дека секогаш ќе вроди со плод кога имам услови. Емпатијата треба да е иманентна на докторите, не сите доктори, да. Затоа ли вашите колеги ве поштедија и не ви кажаа, ви сокрија кога вашата ќерка се отиде на породување? Да, да, и, да, па тоа беше добро, да, првиот пат, првото породување, ова мораше да знам, затоа што внуката беше големата кај нас дома, така да немаше шанси да не знам. Да, тоа, јас имав и две операции тој ден. И се спремав да одам со првата операција, се јавувам доле, да ја носите жената, а вика, не може, има технички проблеми за еден сат. Добро. А пошто се различни салите за царски рез и овие нашиве оперативни, ми се јавуваат после 15 минути, вика, ајде, честитва, стана дедо. Каков дедо? Претходната вечер бевме на концерт на Стинг. Тука во Борис Трајковски. Заедно бевме, рипаше со длока стомак. Ама не била договорена више за тоа, ама не ми кажа. Аха, супер. И така да стварно се шокирав, на позитивно, не знам како ги завршив операциите, ги одложив, ништо не. Да, ги работевте, не ве, да, моравте да ги. Да, не беа нешто посебно, лапароскопска хирургија, така едноставно. Сигурно не е пријатно да сте на стендбај, бидејќи инвитро постапката не може секогаш да се темпира. Не може. Не знаете кога ќе созреат јајце клетките, не знаете сабота, викенди. Ретко, ретко. Гледам барем еден ден да ми е слободен, или сабота или неделa. Е, тој ден кога ви е слободен, повторно не сте дома, туку сте во планините. Сега за втората пасија, велосипедизмот. Да, и кога одам на работа, кога ќе завршам, возам велосипед. Тоа ми е страст, не знам, мислам. Ама не возите вака да се шетате низ градов, туку сериозни тури. Сериозно. Сериозна и може да се каже дури полупрофесионално. Не знам, тој што вози може да разбере. Тоа е нешто како, не е тоа хоби, можам да кажам, дури патологија малку тоа. Јас го почнав пред 15-тина години со некои обични така маунтен точаци. Популарно кажано, забеганост. Како што рибарите сите им се чудат зошто стојат во вода толку рано наутро и ова е второто такво нешто. Има еден со мене, Сичо се вика, заедно возиме, он вика, баш тебе го потенцира, вака кога водиме по планините и вака ќе видиме ловџии или рибари. Рибари. Вика, ова ќе бевме да не возевме точак, вика. Само да избегаш од ова. А во суштина, стварно е нешто повеќе од тоа и така како влегува тоа, почнува човек стварно да. Јас многу се, ја викам, ја ваков нема да станам никош, што е ова, рекам, сите брендирани облеки, ова, не знам. Сега сте со сите нишани, со следење на секоја една алатка, придружна гума. Да, јас имам сега моментов нешто сум ми поклонил, само еден точак сум продал, се друго сум поклонил тие што ги имав тие пониски вака брендови. А до каде најдалеку возевте, која ви е Па нема дестинација во кај што се клучните тури што се возени, Тур де Франс, Джиро ди Италија и дел од овие Вуелта во Шпанија што не сум ги возел. Значи клучните брда во Франција и Италија, како што се Стелвио, Гавија, Мон Венту, алпските овие, Алп де Хуес, Галибиер и така, сум ги возел сите. Се разбира, не оние тури што ги прават по 200 километри, да, неколку илјади метри успон, али по 1500, 2000 метри успон, едно брдо денес, друго брдо, друго и така. Така да се тоа сум. Големава повреда лани, преклани, кога беше. Лани, година дена, точно. Не ве одврати од оваа љубов? Не. А сериозно бевте повредени? Да, сопругата не ме одврати. Што ви се случи, така како е денеска се сретнав со ортопедот што ме оперираше. А вика, слушам, добро, а точно ја викам кога ќе ми ги извади штрафовите, баш му кажувам, иначе. И штрафови имавте и И уште ги имам. И возите. Да. Точно на 11 ноември лани, баш затоа што бев на работа, имав баш пункции, нели, за инвитро, а моиве пајташи бајкери отидоа негде Козјак. Не знам, јас сега пошто бев, ајде, беше жал. Да, ќе се качам до врв и ќе се симнам. И на враќање да се лизнав на таа една оштра кривина. Сум паднал многу пати, мислам, тоа е нормално. Постојат два типа бајкери, едни што паднале, едни што ќе паднат, тоа е дефинитивно. Трето нормално, нема. Да, нема трето. Е, сега така беше многу незгодно, не ми се откачи, тие се фиксирани, оштра кривината, двете тркала излизга и директно на кукот. Се мислеа дали вештачки да стават, меѓутоа ја упорен бев, вика на твои години како е. Не. Ја знаете физичката да, ако треба подготвеност. Вештачки прво вака. И многу брзо ставив на точекот набавив од Германија, се статичен го прави. Али исто е, истите програми се и може да гледате кај сте возеле или да учествувате дури и виртуелно со многу низ цел свет. И многу брзо почнав со физикална, веќе после два месеца, негде јас со штаки одев на работа, а дома возев по 1 сат, 2 сата, пошто ми дозволи ортопедот. И овие што праве физикална колешкава, вика, бе, и ако се сите ко тебе, ние ќе изгубиме работа. Вика, не може вака. Нема пари од вас. Да, и веќе после 4 месеци, прво малку со страв, почна и па, готово, веќе ги возам истите тој. И тоа е, не знам како да го објаснам, веројатно има некоја забеганост, стачен збор е тоа, да. Но вие не само што пропагирате здрав живот, вие и го живеете, бидејќи знам лично никогаш нема да прифатите да јадете нешто што е извор на шеќер вештачки. Шеќер никогаш и како млад не сум јадел никогаш шеќер и до денеска. Многу малку јадете воопшто? Не, не јадам. Ме вади тоа е вака спорта што е. Иначе не вечерам, али ручек сакам да биде добар. Углавном, во главном не јадам месо, ретко. Ретко. Се она што се препорачува, да кажеме, го практикувате веројатно од лично искуство и од чувство. Да, сме, да, сега. Па таа, пошто и ќерка ми е многу забегана во тие работи, здрава храна. Не, внука, ова е мала, уште мала, малечка, ова е, нема ни 2 месеца, постарава е 2 години и месец дена. Она нема пробано млеко во животот, нема пробано, не знам, шеќер, леп нема пробано. Ја критикувате? Јас го јадам. Ќерка ви или не? Не може да се мешаш, она е тоа, не, со неа нема муавет. И го е, она кај нас, јас не можам да ручам без малку барем леп, каков таков. Да. И малово кога ќе го види тоа трча, деде, деде. Сака. Лепчето тако земе. И сега кога ќе дојде ќерка ми морам скришно да тргнам. Да не ја даде леп, не ја дадов, викам. Мора да лажете. Да. Да, очигледно. Они се сега млади, исто, и сопругот нејзин, и они се стварно по некои такви храни, тоа е. Да. Но кога ги споменувате внуците, децата, гледам со каков жар зборувате. Претпоставувам дека сега главното хоби веќе ќе почне да паѓа во сенка и велосипедизмот, и винилите, и што ќе се случи ако внука ви земе омилена плоча и ви ја скрши? А се случува. А, нема како, нека скрши. Само нека, да, тука нема, да. Кога мајка ми ми кажуваше дека повеќе ги сака внуците, ја не можев да им верувам, да. Сега гледам стварно дека е така, тоа е чудо. Кога беа децава мали, јас специализирав, дежурства секој втор, трет ден, цел ден на работа, јас не ги видов фактички. А ова сега, еден ден да не е тука, па секој ден ја носи поручек. Ја не можам да, стварно не знам. Ми е, ако е напорна, многу сака да ме шета горе-доле по скали, да играме шах, овај нешто, да местиме некој. Да ве држи во кондицијата. Да, цело време. А иначе, таков е животот, многу работи завршуваат, за жал, еве, младоста поминува, поминува некој детството, кое тоа наше време беше безгрижно. И тоа многу работи почнуваат, нели? И фала Богу што е така. Ви се смени перспективата и во професијата откако ги имате внуките? Да, во сите, во секој поглед може да се каже, исто така и во професијата. На штета? Не на штета, напротив. Во корист. Да, гледам да имам што повеќе слободно време сега. Корист на мене. За да го поминете со внуци. Да. Рековте дека читате. Светот отиде таму каде што отиде. Тешко се следат сите информации. Останавте на оние, бидејќи сте во таа смисла конзервативен, ги сакате винилите. Останавте да ги сакате книгите, да, она што велиме хард копи. Значи, нема, јас купувам книги кога е сајамот. И обично најмалце 20 до 30 книги ми траат тие цела година и плюс нешто што ќе ми даде некој и така и не, све читам, мислам, кога се повредив, немаше, дневно читав една книга, читав филозофија, читав историја, сега многу ме интересира биографија и така натаму. Нешто као револуција беше, го ја прочитав, тоа бев, мислам, први клас гимназија, го „100 години самотија“ од Маркс. Тоа беше нешто, не само за мене, тоа беше револуција уопште, таа јужноамериканска литература и многу ја сакам. Така да, сега А музиката? Џезот ви е доминантен? Не. Или не? Класиката? Не, сега ќе ви кажам. Ја прво Дека ве гледам на џез фестивалот затоа. Да, не, сакам џез. Меѓутоа, јас најмногу, ствари сега ќе ви кажам. Почнав со, нели, блуз, рок. Рокот беше, нели, блузот е Вие бевте про Битлс или про Стоунси? Не, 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 не. Стоунси се разбира. Па првите два-три албума на Џегер, на Стоунси се чист блуз. Сега се врати малку Џегер на блуз. И конфликтот меѓу Брајан Џонс и него беше баш правецот кај ќе продолжат. Брајан Џонс беше повеќе да идат у хард рокови. И тука после, нели, нек мистериозно загина, така. Инаку јас дефинитивно сум за рок и тоа кога тој рок што почна, кога ги имаше примесите на блузот. Нели, блузот беше 19 век, 20 век, средината рок н ролот и 60-тите години, баш ние кога почнавме, се развија тие. Јас најдобрите албуми беа првите, Led Zeppelin исто. Пола се блуз, 90% првите три албума се блуз. Или оние што стана антологиските се базираат Да, овие браќа Фергюсон, како се вика, Криденс, Криденс, тие беа исто феноменални првите три албума. Али за мене беше откровение панкот. Дефинитивно, панкот. Да. Тоа беше кога се појави. Затоа вие со Тошо Филиповски си го имате муабетот и со винили. Да, панкот беше нешто, мислам, ако ова беше некој, како, некој протест, војна, конформизам и така, нели. Панкот дојде со голување. Кој би рекол, вие сте толку смирен и секој збор ви е алтан, онака овдека дури се чудам колку зборувате и се радувам посебно, многу малку зборувате. Да. Тоа беше чудо, мислам, и тоа стварно со голување на целата она општество, западната филозофија, средната класа. Стварно беше, тоа, нели, уште кога почна и Stooges, Iggy Pop со тие, raw power на времето и после многу ги сакав од сите, од Smiths до Sex Pistols. Jam, се, добро, не е толку, али најмногу ми се допадна Clash, нели, Joe Strummer, така. И се разбира, врв ми беа Фугаци и ден денеска си ги слушам многу, сите албуми ги имам од Фугаци. И после многу, у тоа време џез рокот, односно фјужн беше, и тоа се имав, да, Return to Forever, Чик Корија, и тоа, да, ги слушавме во Скопје, прекрасен концерт, да. Да, и тоа едно време тоа, дојде прогресијата, нели? И многу го сакав и краутрокот, германската школа, Диселдорф, многу ми се пренесува, тие беа сите, Kraftwerk, Birth Control, Jane, сите. Гледам јас дека треба уште една емисија да се прави кај вас меѓу винилите и тоа да биде документарен филм, денеска ги слушам нив, стварно. Тој краутрок многу ми се допаѓа. Овие нови, нели, нови, она нео, кога излегува од Гуру група, една група. Ја слушам тоа, викам, која е оваа глупост? Тоа Гало Гало има една песна 20 минути. Како ја слушам, викам, ајде уште еднаш, уште еднаш. Тоа е, некој гитара отсечна, некои акорди без везе, како оние диск-жокеите плочи што вртат. А вторава гитара соло некои звуци пушта. И некој ритам позади, ритам секција. И она како ја слушам, една, да, па и ден денеска кога слушам музика во оваа моја, тој подрум вински што го имам, ја морам да завршам со таа песна. Тоа ми е нешто како некој апачи ритам после. Да. Исто мислам дека и Морис Равел кога напишал Болеро било чудо на времето, сега една од најизведувани композиции, така и ова нешто влезе во тоа. Е, после тоа веќе, нели, почна работата, почна ова и многу помалку време имав. Тек сега кога имам послободно време, последниве десетина години, реактивирав ова и простор пошто имам и се вратив на винилите и учив. Мене ми е многу жал, јас мислам дека минутите за овој разговор истекоа, уште долго би зборувала за музика, сега ми е жал дури што музика можам цел ден да зборувам. Да, затоа велам треба посебна емисија. Јас ќе ви се заблагодарам за ова гостување, зашто ова дефинитивно еден поинаков разговор од она што се очекува од вас. Редовно ве прашуваат пациенти за проблеми, ви се јавуваат. Таа проблематика ќе оставиме за клинички услови и се радувам што разговаравме на други теми. Да ви кажам, и мене ми беше уживање овој разговор, стварно. Одамна вака убаво не сум си поминал. Ви благодарам многу, а овде има една традиција, Литература МК секогаш на своите гости им подарува по една книга и мислам дека ќе ви се допадне Ноам Чомски. Веќе на македонски јазик има одлична литература, не мора да читаме на јазиците од соседите или на некои од големите јазици. Така што и покрај музичкиве биографии, претпоставам дека ова ќе ви биде поинтересно. Многу ви благодарам за тоа што Ноам Чомски ми е омилен денешен филозоф. Он е следбеник, нели, на таа анархична школа, многу луѓе повторно кај нас, панкот, да, кај вас. Повторно, да, он, многу луѓе не знаат што е анархија. Они мислат дека анархија е некое Нема систем, хаос, дека е хаос, да, да. Напротив, анархија и самото име кажа безвладење, што да не владее човек врз човек, тоа е анархија. И имало Париската комуна, на пример, е прв еден таков обид да се, можеби иднината ќе донесе нешто такво, кога нема да има партии, влади, него кога само експерти и луѓе што знаат, се разбираат, ќе раководат со администрација. Иако редовно ова не сум го прочитал и многу ви благодарам, али редовно го барам по портали, по интервјуа и по некои негови колумни, многу ми се допаѓа. Уште еднаш ви благодарам. Благодарам и вам.